Благодарам. Почитувани граѓани, почитувани медиуми. Молкот изминативе недела дена на СДСМ поврзан со криминалните иновации во власта е потврда дека СДСМ, како и по обичај, испумпува пари преку државните институции, пари кои што се на граѓаните. Молкот и ненегирањето дека се дадени 40.000 евра за рецепта за пица, јасно е дека парите на граѓаните завршиле залудно или во нечиј джеп. Замислете, втор проект. Цела Тиквешија прави домашни сладки со маџун, познат како гроздов мед инаку во јавноста, додека пак Фондот за иновации за рецепта и производство на сладки со гроздов сируп дава 2,5 милиони денари на одредена фирма која аплицирала исто како и претходната со рецепта за храна. Иновативно нема што. 40.000 евра за рецепта за пица, уште 40.000 евра за рецепта за сладки со гроздов мед. Партиските другари на Заев и понатака земаат проекти во милионски суми во денари од државата за веќе измислени иновации кои што постојат, исто како што дадовме пример за неговиот партиски другар на Зоран Заев од Струмица, одреден Миле Милановиќ. Поранешниот директор на Фондот за здравство и телеком од времето на СДСМ Заревски за софтвер земал исто така над 40.000 евра. Почитувани граѓани, само за овие 4 проекти каде што се дадени по 40.000 евра, можеле да се набават најмалку 5 или 6 амбулантни возила. Нешто што власта не го прави, нешто што власта не сака да го направи и нешто што не е јасно на власта како да го направи. Наместо да дели пари за рецепти од Фондот за иновации, кој што стана како списание за храна, за рецепти за храна, промовира рецепти за јадење по 40.000 евра што ги плаќа, можеше со истите тие пари да купи дали амбулантни возила, дали противпожарни возила. Но не се, очигледно поважно им е да ги земат парите на граѓаните, отколку да направат нешто добро за граѓаните. Очигледно, за да земеш проект од Фондот за иновации и СДСМ, треба препишеш рецепта за јадење од интернет и можеби поважното, на некој близок од СДСМ и од власта, да дадеш одреден процент од сумата која што си ја земил. И тогаш, тоа е сигурната рецепта за да добиеш проект во Фондот за иновации. Таа институција одамна не е фонд за иновации, туку веќе е фонд за криминални иновации. Почна со претходниот директор на СДСМ, сега продолжува и ќе заврши, верувајте, со Коста Петров, бидејќи набрзо после тоа ќе дое нова власт која што ќе побара одговорност за све. Ништо не е сменето, ништо не е поразлично од претходниот директор. Ништо не е чудно доколку и во следниот конкурс на Фондот за криминални иновации доделат некој проект за измислено киндер јајце, например. Да не беше трагично, ќе беше смешно. Одговорност за сите овие проекти и ревизија мора да има. И верувајте, ќе има набргу која ќе се смени власта. Благодарам.